На Сара исто така го ја направиме улица 5, значи ја пуштиме баш на Барјан Бајрам. А исто така сега, значи воведена во работа изведувачот на главната улица Сарај, значи од влезот, од после мостот, па се до излезот, со тоа што тротоарите треба да ги прави улици и патишта, правиме проект за Глумово, и тој, значи, многу луѓе поминуваат преку Глумово, а патот е во катастрофална состојба, се прави проектот, и јас се надевам дека оваа година ќе ги почнем и таму да држите работи. Бехме заедно со ова Шишево исто така и помогнахме комплетно таму. Значи, во најголем дел ја асфалтиравме улиците во Сарај. Исто така и новото училиште што владата го прави во Община Сарај ќе допринесе да многу ученици кои што до сега од Сарај, од Кондово, од Рашче одеа преку Скопје, па доаѓа дори до, значи, до Чаир, за да учат, сега веќе ќе не го нема тоа. И они ќе нема проблем, градот ќе нема многу проблем околу гужвите што ги има.